Неговите фудбалери се чини дека полека ја губат средината на теренот, но еве во таква ситуација може да бидат опасни. Глигоров, голема шанса. Директ води 2-1. 62 минута од надпреварот. Нема простор за никакво тактизирање, иако имам печаток дека и при резултат 0-0 не беше Пелистер во ситуација. Игра повлечено, Миранда прекрасно враќа. 1-1. Феноменален погодок на Миранда. Меджат Хусейн во поглед на замените, на корекција во играта, да видиме сега. Прекршок во 16-тикот и Ставревели има пенал за Пелистер. 1-1 против Симов. Тодоровски бие, Пелистер води со 2:1. Втор гол на Тодоровски во оваа сезона. Димитровски. Ќе има 2 минути продолжување, шанса за Пелистер и 3-1. Овој надпревар е решен. На истекот на регуларното време, брза акција Главевски за 3:1 и за победа на Пелистер на овој надпревар.